Почитувани, добро утро и од мене. Продолжуваме со програмата на Слободен печат. Денеска е четврток, како што кажа мојата колешка Александра Вуксанович, секој четврток, па и овој последен за жал оваа сезона. Ќе другаруваме, односно ќе разговараме и дебатираме со нашиот, па и ваш редовен аналитичар, професорот Методи Хаджијанев, со кого, на жалост, поради обврски лични, овој пат разговорот ќе го оствариме во Zoom, односно преку Zoom, не директно овдека во студиото. Велам добро утро за професорот Хаджијанев. Дали се слушаме и дали сме во контакт, ако може така да кажеме? Добро утро, Дејан, ја обично го слушам, се надевам и вие ме слушате обично. Професоре, предпоставувам сте во гужва и ги имате обврските, затоа не бевте во можност да дојдете овде кога се поздравиме за последен пат оваа сезона, меѓутоа и ова не спречува да изанализираме дел од случувањата кои што се актуелни во светската меѓународна политика, па дома и во регионот. Така е, и јас жалам што не сум таму, меѓутоа тука сме и благодарение на технологијата можеме да комуницираме. Токму така. Да не должим и да не ви одземам време, би сакал да начнеме неколку теми, Хаджијанев, кои што се актуелни, бе актуелни цела оваа измината сезона и година, и кои што би сакал на крајот од нашето последно дружење за оваа сезона да дадеме некакви предикции, што сме погодили, ако можеме така да кажеме, и што се случуваше и што ќе се случува во периодот што ни доаѓа. Меѓутоа, на самиот почеток, еве, еден краток коментар ваш во однос на онаа проблематика што највеќе ви прилега и највеќе следите одблиско, а тоа е ослободувањето на Асанж. Имено, ја верувам, предпоставам дека ја слушнавте и добро се информиравте со оваа информација. Беше ослободен Асанж, човекот кој што собра храброст да ги објавува документите кои никој предходно не го направил тоа. Ослободувањето следеше како што беше, тој се ослободи од затворите, иако светската меѓународната јавност веруваше, односно беше убедена дека по неговото завршување или ослужување на казна ќе биде префрлен, евентуално и екстрадиран во САД за она што беше обвинен. Тоа не се случи. Тој замина, односно си отиде во својот роден крај, односно во Австралија. Па ми интересира чисто еден ваш краток коментар во однос на цела оваа сага што ја пратеше сиве ова година околу Асанж. Што значи тоа за неолибералната демократија и кратко едно, дали ќе има некаков ефект ослободувањето на Асанж во однос на оние престојни избори кои што не очекуваат ова есен во САД? Добро, Дејан, кога се збори сега за Асанж, треба се каже дека беше сериозен предизвик за самата либерална демократија. Фактот дека човек кој што е висоблоер, човек кој што ја кажува вистината, нешто за што се бори демократијата да биде во затвор. И со самото ослободување сега, всушност, барем според мене, се покажува која е разликата помеѓу авторитарните режими и демократските режими, по кои всушност и покрај тоа што се нели сега во конфликт и покрај тоа што се заострени геополитичките односи и покрај тоа што се, да кажеме, безбедностните прашања пред се под голема лупа, демократијата наоѓа начин како тоа да го изменаџира и го ослободува. Има тука нели пазар сега дека треба се повлечат сите фајлови. Иако за волја на вистината на торент веќе постојат фајловите кои што се, тоа може да се барем ова во идниот период кратко да затекне повеќе даудирање на тој торент. Но во секој случај крајната поента која што сакам да ја кажам е дека тоа е она мала разлика помеѓу овие два режими, заради што либерална демократија сепак е различна од авторитарните режими. Во однос на тоа дали ќе може да има некој импакт, не гледам тоа што до сега не го имаше импакт, бидејќи кај него не стигаат нови информации, за да можеме да би рекле дека ќе има некаков импакт. Тоа што е било веќе, тоа што тие што ги преземале ги имаат тие информации. Оно што реков е, ако нешто сега промакнало или поминало, имаме малку, предпоставувам, технички потешкоти во однос на врската. Не знам дали се слушаме.
Хаджанев, дали се, дали се слушаме, бидејќи... Очигледно е така... Јас ме слушам одлично, не знам вие дали ме слушате. Да, малку имаме некои потешкоти при врската, сега се стабилизираше. Само ако може да го повторите последниот пасус, односно последната мисла која што ја кажавте. Значи, последната мисла беше дека тоа е разликата која што либерална демократија има во однос на авторитарните режими и заради што е подобар начин на уредување во кој што бидејќи да не се лажеме, ако Джулиан Саш беше затворен некаде во Северна Кореја, во Русија, во Кина, немаше да излезе на начин на кој што излезе. Тоа е чисто на поента порака која што сакам да ја кажам. Хаджијанев, очигледно е дека патувате негде, па би сакал еве и малку да ги забрзаме и прашањата и вашата анализа. Па еве, да прејдеме малку од Асанж во регионот и во она што може би индиректно и нас не задира како, како држава, кога тоа станува збор односите меѓу нашите два соседи, Косово и Србија. Имено, предпоставувам, сте информирани, вчера требаше да се одржи средба помеѓу косовскиот премиер Албин Курти и српскиот председател Александар Вучич во Брисел, меѓутоа до средба не дојде. Од информациите, оние изутринава кои што се најактуелни, се говори дека косовската страна поставила три услови кои што очигледно српската страна не била во можност да ги, да ги оствари за да има пред се средба, висока средба како што се најавуваше. Хаджијанев, цела измината сезона овдека во студиото ги дебатиравме односите со помеѓу Приштина и Белград. Меѓутоа до сега некако повторно се враќа на почетна точка, односно на статус кво. Накратко, ако може ли да ни проанализирате што можеме да очекуваме еве и да дојде до средба помеѓу Курти и Вучич и колку тоа може во наредниот период да се интензивира и да се дојде до оно соломонско решение кое што го дебатираме повеќе од две години овдека во студиото. Јан, прво, накратко, додека траат изборите во САД, мислам дека нема да има никаков прогрес и тоа е точка, двајцата сега ќе ја користат за собирање на поени, тоа веќе сме го кажале. Европа дефинитивно нема капацитет да го реши проблемот таму, ќе се чека да се види како ќе завршат председателските избори и после тоа, кој да дојде председател, ќе биде многу комотно, затоа што ќе има 4 години пред себе, после известен период во кој што ќе може да Мошболта ви булдужер тип на дипломати, ако се ради. И сел дека тоа е така, не одмеме да очекувате, и ја не ме ни изненадува зашто дали не се ни сретна, бидејќи и на 20 лидери сега не им тоа одговара. Ти ги одложи избори на следната година. Ова година најверојатно би советувам да не го прави тоа, но сепа рейтинг и така татаму. И мислам дека повторно ќе бидат се во оваа комфортна зона, ќе можат да не шалтаат лево и десно, се до оне момент додека, реков, не се сменат значително предпоставките во кои што они можат да функционираат во таа рамка. За Вучич, дека е, нели, да како билда рейтингот, дека е да кажеме опортуниста на Западот, а во исто време да биде најголем известник, извозник или најголем поддржувач на Западот во напорите со Украина. Додека за Курти исто така да, ове како се вика, да опонира, но и да го биде да ренти го на собствено до дома, особено за и тоа што постојат повеќе кланови таму. Едниот е тој кој што е близко до нашава гарнитура, сега да кажеме, во Вен, другиот е оној кој што е близок до Дуи и до Рама, и тоа се тие кланови меѓусебни престрелки кои што имаат голем број на бизнес интереси, бизнес делки, па дури и елементи кои што го контролираат црните пазари и така на тоа. Хаджијанев, малку ќе се префрлиме на Украина, очигледно таков е редоследот, и на крај би сакал едно прашање за домашната политичка сцена и именувањето на новиот министер за одбрана, но пред да стигнеме до таму, ако може, еве, за Украина да се префрлиме за оние кои што се последни случувања и ваши предикција, ако можеме да кажеме што ќе се случува во периодот додека
ова лето нашата емисија нема да се емитува. Објавивте пред некој ден информации во однос на рушењето на американски дрон врз водите, односно во водите на Црното море. Се уште од оние информации од западните медиуми кои што успеваме да ги прочитаме, станува збор за спекулација, бидејќи ни едната ни другата страна не излезе со официјални информации дали и каде е срушен овој високотехнолошки развиен дрон на американската морнарица. Меѓутоа, ме интересира еден податок, Хаджијанев, кој што произлезе исто така во јавност околу тоа тека Русија планира, односно размислува да направи зона за забрана за летање врз Црното море. Што ова во пракса би значело, доколку дојде до таква една одлука на Црноморската флота, односно на Руската Федерација, и обратно, колку сад и западните сили, тука и Украина, тоа може да го почитува, или овде ка сега, нели, по цртањето на линиите на терен, сега очекуваме да има и некакво цртање на воздушниот простор кој што граничи помеѓу Украина и Русија. Околу забрана на воздушно летање, генерално на Русија тоа е необходно за да може да осигура дека ќе остане доминантна на копното, каде и што е, бидејќи таа во воздухот ја нема доминацијата. Не само против САД, туку очигледно е дека и со Украина не може да, овој како се вика, да се мери, бидејќи не да се мери, него да има доминација. Иако е помокна, тоа не значи дека има доминација или да има неприкоснованост. И заради тоа ќе сака да го воспостави тој дел, што ќе значи дека нема да дозволува овој како се вика да евентуално НАТО сили ја подржуваат Украина, бидејќи пак без таквите системи кои што ги водат проектилите и кои што укажуваат на прецизност, Украина нема да го има ефектот кој што го има. Она што исто така е многу битно е да се каже дека на теренот Русија доправа ќе го зголемува темпото, се очекува летна офанзива да има. Тие осе она што го гледаме, тоа се логистичко трупање на дополнителни артилерски зрна, тоа значи дека ќе продолжи нивниот начин на војување, тоа е истрошување, исцрпување на Украина. Јас реков неколку пати пред неколку месеци дека единствено нешто што може да го спаси, да ја спаси Украина и да го одврати Путин од натамошни, да кажеме, навлекувања, е да Русија НАТО ги окупира поголемите украински градови, да влезе таму со цел да ги одврати русите од евентуално заземање на овие градови. Ова е многу ризично. Меѓутоа, во исто време е гаранција да тоа дека НАТО, ако дека НАТО е сериозен да ја брани Украина, и тоа најверојатно ќе биде и морален спас за од евентуален пораз кој што доправа би можел да следи. Ако тоа се случи, во тој случај смената во САД, во тој случај предпоставките значително ќе бидат дека ќе имаме некакво примирие, но не очекувајте дека Русија ќе биде надвор од Украина, туку рачунајте, ајде да кажеме, кореизација на Украина, во смисла на тоа дека ќе има длабока линија која што ќе биде поделена помеѓу две зони, и многу е евентуално дека НАТО ќе има своја постконфликтна операција таму. Има ли онаква предикција во однос на тоа, дека, како што споменавте, би сакал да се надополнам на прашањето, дека во периодот што следи, односно во летниве месеци, ќе има токму за земање на територија кои што евентуално од септември, односно од есеноска, би можеле да се стават на маса нови мапи и нови позиции за преговарање на двете страни? Мислам дека тоа и се прават сега на оперативен план, тоа е дека сите и двете страни брзаат да дојдат во што подобра позиција за да можат кога седнат да преговараат на нели со оно што го имаат. Мислите секогаш преговараат со максималистички како се вика барања, и нивната логика е со три правила: секогаш барајте го невозможното, поставете ги другите да мислат дека имате сериозност, сериозни капацитети да ги подкрепите вашите барања, и најверојатно од она што го барате 25% барем ќе го добиете, од она што никогаш не би го добиле. Тоа значи дека Русија оди се уште на таа карта, иако за жал на теренот работите реков одат на во нејзина корис, тоа НАТО го знае,
и заради тоа и премина со капацитети и системи каде што Русија е слаба, а тоа е проектили со голем дострел и пред се поддршка од воздух. Ќе видиме како се тоа ќе се одрази. Путин се посериозен е дека ќе употреби тактичка нуклеарка. Неговата логика за употребата на тактичка нуклеарка е дека нема да ги загрози НАТО директно, бидејќи знае НАТО дека ако тие веќе нели земат ова како напад и тие трнат кон Русија, во тој случај отиде светот во погеволите, и мислам дека тоа е сценарио кој што никој не сака да го види. Да се надеваме дека тоа нема да дојде, да се надеваме дека ова што го предвидуваме, ако е ризично, ќе се случи, бидејќи само тоа може да стави крај на нештото. Меѓутоа, Хаджијанов, еве, овдека да се задржиме на НАТО, на самитот кој што доаѓа веќе наредниот месец, меѓутоа и изборот, односно назначувањето на поранешниот премиер на Холандија за прв човек на НАТО алијансата Марк Руте, има реакции од британската страна во однос на она што го споменавте пред малку, кога станува збор расподелувањето на НАТО трупи во теренот во Украина. Имено британскиот министер ова го отфрла како евентуална опција или сценарио за расподелување на НАТО воени трупи во Украина и остро упати една критика, ако може така слободно да се изразам, до Франција и францускиот председател да не се залажува украинската јавност, бидејќи вакво сценарио не е возможно. Е сега, овде ми следува едно прашање, што може да очекуваме во НАТО алијансата, ако се земе во предвид дека ќе дојде до смена на раководството, има големи разделби внатре во алијансата меѓу самите членки, и колку новото раководство на алијансата ќе има некакви, ајде, нови политики кон Македонија, ако можеме така некаква паралела да направиме. Ја, на конторот разрав, пошто има мали прекини. Прво, да, тоа не бил прв пат, не е прв пат разединет. Земете 9-11 или нападите после 11 септември, НАТО беше разединет. И има опција или варијанта да се најде коалиција на боја, да се формира и да се влезе внатре, да се влезе. Меѓутоа, ако Британија и САД не го направат тоа, Франција ќе нема таков капацитет, така европските сили имаат таков капацитет сами да водат некоја си таква авантура. Второ, однос на Македонија, немаме вие ние веќе што да бараме некаков посебен однос да има НАТО према нас, таму се поставени јасно работите, има коридори, има принципи, има испорачување на цели на способности и тоа е тоа. Така да нашата приказна во тој дел на девање дека ние сега ќе добиеме некои черити од НАТО и така натаму е завршен. Се што она ние треба сега да го правиме е да ги следиме насоките, да ги исполнуваме стандардите, не за НАТО во добро, туку за мислам дека тоа се прилика тоа што јас го полосно прашање. Уште сосема едно... Ја, дали ме слушате? Да, да се слушаме, Хаджијанов. Уште едно кратко прашање во однос на она што е актуелно во домашната јавност и не би сакал да ве задржувам. Гледам и нашите гледачи гледате капатувате негде, се надевам тоа е негде на плажите, а не е работно негде во на некој самит. Хаджијанов, имаме нов министер за одбрана, Владо Мисајловски, ја презеде функцијата министер за одбрана. На оваа позиција доаѓа од пратеничко место во собранието, меѓутоа од неговото портфолие не може многу да се увиди дека господинот Мисајловски има некакви корелации со одбраната, армијата или пак со униформата, ако можеме така да се изразиме. Кои се вашите очекувања во однос на ова име кое што ќе застане во одбрана и како гледате на оние сите започетни планови за модернизација на армијата? Дали ќе успее да се снајде новиот министер? Очекувате некакви потешкоти или пак тоа е само една бирократија која што без разлика дали е лице запознаено со армијата, односно ги знае условите во армијата, ќе ги извршува махинално или професионално? Ја прво, не е само Мисајловски кој што нема некаква врска со планата. Да не се лажеме, Шекеринска немаше никаква врска, нито пред незината наследничка. Имаме потешкоти и повторно... Пред нив има некаква
всушност имате цивилна контрола и тој цивил не мора да биде експерт. Експертите се знае кои се, тоа се лицата во униформа. Во однос на поставените проекти, мислам дека тие се веќе започнати и како што реков, тие се водат по одредени рамки, стандарди и се водат во склад со целите на способности од НАТО. Тука, освен ако не дојде до некоја политичка одлука, би дошло до прекин на ваквите процеси, што не верувам дека такво нешто ќе се случи. Меѓутоа, иновативност на секако менеджерските способности може да дојде до израз, бидејќи внатре во рамката вие можете да избуксувате малце повеќе. Например, имаме многу адути кои што до сега ги не имаме искористено или за кои што претходните министри нема асно или пак не знаат тоа да го препознаат. Се радам дека тоа нема така и дека ќе успеете ресурсите што ги имаме и да испорачаме, но законечно да бидеме и контрибутори во правата смисла на спорот. Хаджијанев, ви благодарам уште еднаш за вашите анализи. Со вас се гледаме, се надевам од следната сезона. До тогаш ви пожелувам убав одмор и убави минати летни месеци. На гледачите на емисијата им се извинуваме во однос на техничките грешки, доколку со кои се справувавме, меѓутоа она е најинтересното, односно најважното беше дека поентите и заклучоците на професорот успеавме да ги слушнеме и да ги разбереме. Хаджијанев, ви благодарам уште еднашка за гостувањето во Слободен печат. Благодарам на вас, поздрав до сите. Почитувани гледачи, тоа беше универзитетот професор Методи Хаджијанев. Со него се гледаме, предпоставувам, и следната сезона. Меѓутоа, ние продолжуваме со програмата. Одиме со краток джингл, реклами и се враќаме во студиото.